Ако сме ние геноциден народ и дека во таа геноцидна фаза, која трае од 1912, од 1956 година, 1944 година, тој геноциден народ во наводници формира геноцидна држава. Бидејќи не може геноциден народ да формира негеноцидна држава. Така, така излегува. Значи, на основ е формирана Македонија како геноцидна држава. Ако не се вршел геноцид врз Албанците, они би биле побројни и не би имало македонски основ, би имало албански Да, би имало албански основ би имало. Џемо Хаса би го водел, на пример. Да. Ќе одам и чекор понатаму. Прашањето на името на Република Македонија во Обединетите нации се води како безбедносно прашање. Знаете, иако тој народ, од кај што произлегува името на државата Република Македонија, е геноциден народ. И таа држава е геноцидна држава. Имаме проблем, ви реков, во Тоа е сериозен проблем. Да, затоа ви реков, значи, евентуалното усвојување на платформата може да и направи такви проблеми на Република Македонија во нејзиното натамошно постоење и развој, да едноставно граѓаните на Република Македонија можеби во овој момент не се свесни.